Немаме економија, немаме фабрики, немаме производство, без производство не може да функционираш. Производство може да биде секако не само чисти производи да произведуваш коли и авиони и лекови, туку производство е исто да имаш паметни луѓе, научници, иноватори кои ги изфрлуваат иновациите и иновации ќе се користат во Македонија и во светот. И со тоа ќе добиваш лиценци, пари и така натаму. Значи имаш некоја вредност. Ние кај нас општините наши живеат од просто кажано дерење на граѓанин, на сиромашните граѓани. Многу пати ќе си размислиш, ако сакаш да градиш куќа, одиш, прашуваш колку треба за комунали, огромна сума на пари плаќаш за комунали. Тоа е невидена плачка. Можеме ли да го запреме ова? Можеме, се разбира, ако дојдат демократи да менаџираат со државата и ако дојдат паметни луѓе да менаџираат. Бидејќи 33 години како држава постоиме, ние секогаш добиваме на власт од овие криминални структури, неспособни луѓе, криминалци и така натаму. Што мислите ви, еве примерно со градоначалникот во Битола и други градоначалници. 6, 7, 8 години го судија во затвор. Оти краде. Тој не мисли нешто да направи за Битола или воопшто за некои други градоначалници кои што би требало да се прогонуваат, наводно некои се прогонуваат, ама не се уште осудени. Значи, просто кажано, за да можеме, тоа е една од причините зошто ги изголемува цените, исто се однесува за зградите, за становите.